Добро вечер и добро дойдовте, почитувани граѓани на Солуто Бражо. Ви благодариме што дојдовте на овој голем митинг во селото Дражево. Најпрво да ја слушнеме химната на Република Македонија. Сега да ви го представам кандидатот од редовите на СМД за советник Николовски Александар. Добро вечер, граѓани на Дражево. Ви благодарам што дојдовте на овој голем митинг. Јас сум кандидат за советник на СМД. Овде сум да ви ја представам програмата на СМД. Градење на стадион. Реновирање на центарот. Изградба на резервар. Изградба на трансформатор. Купување на општински возила. Осветлување на мрачните делови во селото Дражево. За последно да ви го представам кандидатот за советник Климент Гъргеев. Добро вечер, жители на Дражево. Овде сум да побарам глас од вас за реден број 52. За следниве избори. Браво! Сега ќе кажам неколку проекти кои ќе бидат изградени за нашиве избори. Дом за пензионери. Факултети. И изградба на детски парк. Ви благодарам за поддршката. Ви го представувам кандидатот за советник Виктор Николов. Добро вечер, почитувани граѓани. Еве ме мене повторно. Овде сум за да ја представам програмата на СМД. Изградба на средно училиште. Изградба на капела во селото Дражево. Реновирање на площадот во селото Дражево. И изградба на нови улици во селото Дражево. И за последно изградба на полициска станица во селото Дражево. Браво! И сега да ви го представам кандидатот за градоначалник од редовите на СМД Игор Димитров. Браво! Игор! Игор!
Добро вечер, граждани на Дражево. Добре дойдохте на митингот на СМД в селото Дражево. Опте сме да побарваме вашата поддръжка. Да ви представиме програмата. Изграда на пожарна. Изграда на тротуари. Асфалтиране на много улици. Изграда на фабрика за цигли. Браво! Во всяко домачество ново купатило. Най-големата програма... Най-големият проект в селото Дражево ще биде аеродром. Браво! Затоа повтор път ви я барвам вашата поддръжка. За вашата идва. Заокружите 52! Одиме на победа! Зарем не че ходиме в истински прав? Зарем не сме най-добър пример за сите? Е затоа овде ќе има най-силна победа. Е затоа од овде ќе се слуша до сите точки на кревите на оваа наша Македонија. Ви благодарам! Браво!